Брзи предвремени парламентарни избори, без техничка влада и промена на изборниот законник со воведување на една изборна единица. Лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски ја предизвикува власта. Во интервју за емисијата Анализа, Мицкоски порачува дека се подготвени како партија да се откажат од формирањето на пржинска влада и да им удоволи на малите партии се со цел да се распишат избори како излез од кризата. Ајде луѓе, додиме на предвремени избори. Затоа што мислиме дека е потребно цврсто владино мнозинство, мнозинство кое што ќе биде отпорно на уцени, мнозинство кое што ќе може да ги спроведе реформите, економски политики, реформи во правосудниот сектор и така натаму. Јас сум апсолутно свесен дека тоа од овој, во овој момент ниту за Ковачевски, ниту за луѓето околу него е прифатливо. Немојте да мислите дека живеам во некој паралелен свет и се надевам, имам надеж дека тие најнаш ке седнат и ке речат, е, супер, овдека неа бива, ајде додиме на предвремени избори. Затоа дури сум подготвен да понудам тоа што го зборувавме и со Зоран Заев на времето, е да интервенираме во изборниот законник, да, ете, го избришиме делот со техничка влада. Не мора да има повеќе техничка влада. И тоа сум подготвен да седнам, да разговарам, ако техничката влада им пречи за да прифатат предвремени избори, а воедно да го скратиме рокот за кампања, наместо тие 100 дена да бидат оние уставни 45 до 60 ли. Мицкоски е подготвен да разговаре за измени во изборниот законник во однос на техничката влада, како и една изборна единица се со цел да се дојде до предвремени парламентарни избори, а граѓаните да добијат влада која што ќе спроведува квалитетни реформи. Од власта пак категорично одбиваат ново изборно соочување. За нив новиот владин состав треба да владе до крајот на мандатот и да се справува со актуелните предизвици. Новата влада веќе пак е соочена со уште еден ултиматум, ако во рок од 3 месеци не се донесат измени на изборниот законник. Пратеници од 5 помали партии во владеачката коалиција најавуваат дека ќе откажат поддршката на владата што ќе предизвика предвремени избори. Тие на 12 јануари доставија веќе барање до председателот на собранието Талал Џафери во најбрз рок да се закаже пленарна седница на која ќе се расправа за предлогот на измени на изборниот законник доставен уште пред 11 месеци.